Always trust me. We ask the questions. What is needed in the world? Петар Гошев, бивши е министар финансија и бивши гувернер Народне банке Македонија. На тој позиции био е 7 година. Гошев е и бивши македонски политичар. Био е председник Либерално-демократске странке и посланик у собрању неколико мандата. Један е од веќих критичара стања у македонском друштву од проглашење независности пред 31 годину. Сада е пензионер. За себе каже да воли да чита и пише колумне. Господине Гошев, јас ви благодарам што зборувате за Ал Џазира. Благодарам да поканате. Енергетската криза не соочи со фактот дека македонските енергетски капацитети се стари повеќе од 30 години и дека Северна Македонија е меѓу земјите што најмногу увезува струја во регионот. Зошто властите до сега во оваа држава нема визија за енергетскиот сектор? Капацитетите енергетски во Македонија се постари од 40, некои 50 години и главно се амортизирани, оштетени, далеко од потребната кондиција за производство на електрична енергија, а причината е едноставна. 40 години нема нов капацитет, јавните предпријатија кои што ја обавуваат таа функција како државни електрани и така натаму, не издвојувале никогаш доволно за амортизација, за обновување, за модернизирање. И сега ја имаме оваа ситуација. Имаме најмалку 40% помало производство на електрична енергија, отколку, например, 2010-та, да не се враќаме уште поназад. Значи, јазот меѓу потребите за енергија електрична и производството 40 години се продлабочува. А причината е затоа што по паѓањето на социализмот не постои никакво стратешко планирање. Нема ниту една долгорочна политика во ниту една важна област. Нема енергетска стратегија. Имало напишано документи, но тие никој пат не се почитувало, затоа што ако напишете што да правите, треба да предвидите и средства како да се изврши тоа и треба некој во континуитет тоа да го остварува. Немаме долгорочна, немаме политика, стратегија за просторно планирање. Немаме стратегија, политика за регионален развој. Немаме стратегија, политика во областта на станувањето. Кој дојде, почнува од ново. Но сите што доаѓаат, всушност водат дневна политика. Најмногу се продава популизам, измешан со голема корупција. И резултатот е ова што денес го имаме. Светскава криза. Дали е сега доцна нешто да се преземе конкретно во енергетскиот сектор во оваа ситуација, во оваа криза? Не е никогаш доцна да се преземе, да се преземат потребни мерки, но има области во кои што вие не можете да остварите резултат преку ноќ. За да го намалите дисбалансот меѓу домашното производство и она што доаѓа од надвор, вие треба да изградите капацитети. Капацитети во енергетиката не можете да изградите преку ноќ. Најмалку ви треба 5-6 години за еден капацитет да изградите и плюс тоа ви треба многу пари. Тој, таа област бара издвојување многу пари. А вие сте дошли во ситуација да немате фискален простор преку собирањето на даноците и да немате простор доволно преку позаимување на кредити домашни или од странство како држава. Затоа што тој простор сте го потрошиле за дневнополитички игри, за купување на гласови, за пишување на буџети. Во секој момент кога политичарите ќе се најдат пред некоја маса на луѓе. И тие прават секој ден нов буџет.
додворувајќи се и таму кај што треба и таму кај што не треба. Заради енергетската криза, доста компании во Македонија се пред затварање и според проценките неколку илјади работници ќе останат на улица. Кои се вашите прогнози? Како оваа економска криза ќе се развива понатаму? Никој не би сакал да прогнозира и од најголемите експерти што ќе се случи, како ќе се случи, како ќе заврши сето ова и кога ќе заврши. Меѓутоа, Македонија оваа криза не може да ја совлада сама доколку не се поправи меѓународниот контекст. Што значи? Доколку цените на светскиот пазар не се смират, Македонија не може да ја собори инфлацијата, може да ја собори по цена на огромна контракција на економската активност, која што ќе произведе поголем број на невработени, отколку со известен процент на инфлација. Така што ќе зависи од тоа дали ќе прекине војната, агресијата руска врз Украина, за колку време развиениот дел од светот ќе најде алтернативи за сировините, производите кои што доаѓале од рускиот простор, од украинскиот простор и така натаму, за колку време ќе се отчепат тие канали на пренос на роба и услуги. Така што ние нашата ситуација пред се зависи од тоа. Господине Гошев, државата има исплатено и скоро милиарда евра државни субвенции за потикнување на земјоделството. Меѓутоа, ситуацијата, гледаме, земјата е се уште увозно зависна за храна. Па што е клучно во ова државно субвенционирање или во земјоделството, зашто помала зависност од увоз на храна? Инфлацијата, ова моментална во Македонија, од 18,8%, со 80% од тие 18,8% се предизвикани преку цените на енергенците и цените на храната. И затоа велиме дека доминира увозната компонента во создавањето на инфлацијата. Тоа е затоа што, рековме предходно, зависноста од енергенци, од увоз, 40 години се зголемува, но исто толку се зголемува зависноста од увоз на храна, иако Македонија има капацитет да произведе најголем дел од потребната храна за македонското население. За земјоделието се потрошени многу пари, бадијела, исто како што се потрошени за оној, да речеме, еден од примерите, проектот Скопје 2014. Преку милиарда пари се потрошени за субвенции, но најголемиот дел од производите кои што се субвенционирани го имаат намалено, количините за производство, а би требало со субвенциите да се зголеми. Тоа значи дека субвенциите не се доделувале таму каде што треба, а ние знаеме всушност зошто е тоа, затоа што во целиот период субвенциите се делеа за да се купуваат гласове за изборите, а не да се зголеми производството. Еве, сега се најавува реформа на државното субвенционирање на земјоделството. Очекувате ли дека ќе бидат исправени еве овие грешки во досегашната политика? Па ние постојано имаме ветување дека нешто ќе се подобри, нешто ќе се стори. Меѓутоа, од кога ќе видиме што е сторено, гледаме дека тоа се само дневни пароли. Да видиме дали ќе направат корекција на земјоделската политика, всушност дали ќе креираат соответна земјоделска политика. Тоа е централното прашање. Дали ќе креираат соответна земјоделска политика? Дали субвенциите ќе одат на вистинското место и дали тие субвенции ќе произведат поголемо производство или исто така ќе одат залудно како во изминатиот период? Но и ако почне таа политика каква што би требало да биде, ќе треба да помине извесен период, за да почне да се намалува јазот меѓу домашните потреби од храна и она што го увезува Република Македонија, и на тој начин да влијаеме позитивно на платниот биланс на Република Македонија.
Македонија. Господине Гошев, вие бевте еден од острите критичари на владењето на Никола Груевски. Дали господинот Зоран Заев ги исполни вашите очекувања по сите промени што се случуваа тука, по шарената револуција, и мислите ли дека имаше некаков ефект таа енергија на шарената револуција која што бараше коренити промени во македонското општество? Тоа беше можеби еден од најдобрите моменти кога граѓаните покажаа дека се политички субјект. Јас излегував на прошетките низ градот, учествував во тие протести, патував од Дохран во Скопје специјално да учествувам во составот на луѓето кои што протестира и кои што се бореа за онаа парола «Нема правда, нема мир». Меѓутоа, тоа беше за час потрошено, за многу кратко време, од кога ги видовме првите кадровски решенија. Господинот Заев ги собра сите балкански коштапари околу себе и сите домашни. Ги распореди на функција, им даде советнички позиции и имавме замена од действување на братучедите на начин каков што го знаеме, во действување на браќата, кои што тргнаа исто така во зголемување на својата лична материјална позиција. Има разлика во постапките во политиката кон меѓународниот фактор. Зоран Заев беше удиран по рамето, охрабруван, па дури и хиперболизирано неговото политичко действување во позитивна смисла, затоа што подпиша спогодба храбро со Грција, затоа што ги направи оние чекори со Бугарија, од кои што многу луѓе се срамат, затоа што многу работи од тие се елементарно газење на достоинството на Република Македонија. Но е на економски план, илјада пати даде изјава дека ќе им одржи лекција на економска на оние другите, заедно со инженерот што го ангажираше за макроекономска политика и за тековни економски прашања во владата на Република Македонија, повторувајќи ја истата бесмислица дека ќе им одржат на другите, а всушност го продолжаше истиот концепт, истиот модел. Цело време велите Република Македонија. Дали мислите дека преспанскиот договор беше грешка? Преспанскиот договор беше изнуден договор, а тој е полош отколку што можеше да биде, затоа што ние самите произведувавме аргументи кои што можеше другата страна да ги користи. Уште во на почетокот на 90-те години имаше луѓе што организираа блокади кон Грција. Уште на почетокот од 90-те години имаше луѓе и продолжија и понатаму кои што бараа ревидирање на Букурешкиот договор. Бесмислици. Потоа уследи присвојувањето на Хеленскиот период од страна на Груевски во Република Македонија, барајќи корени во 3000 години пред нашата ера, кој што ги дразнеше грците и што не беа со симпатија прифатено од меѓународната научна заедница, која што по тие прашање повеќе на страната на грчката историја. Без оглед дали денешниве грци имаат врска со онаа цивилизација на Александар Македонски или не, дали таа цивилизација е многу поширока, а е сигурно поширока, колку се измешани работите на овие простони и така натаму. Но нам тие работи воопшто не ни требаа. Тоа сето им помогна на грците да направат подобар договор за нив во конфликтот, крајно идиотски, поддржан исто така непринципиелно од Европската заедница,
која демек ги брани интересите на членките, истовремено сообщувајќи дека Европската заедница е заедница и на вредности. Наспроти вредностите на Европската заедница, ја притискава Македонија да прави отстапки кои што немаат никаква врска со човековите права, правата на нациите, правото на самоопределување, правото на идентитет, на чувство на идентитет и така натаму. Господине Гошев, три столба се клучни за една држава да биде силна, тоа се правда, добро образование и здравство. Како до силни вакви столбови на една држава и што е клучно за борба против корупција? И овде има повеќе прашања во прашањево. Прво, основно прашање е образованието на луѓето. Свесноста дека слободата значи истовремено и обврска. Луѓето во нашава држава не сакаат да ја приграбат слободата како што ја сакаат, ја посакуваат, во голем дел затоа што се навикнати на авторитарност од управувачки гарнитури во минатото. Потребен е луѓето да се истовремено и политички субјекти, да се борат за слободата, но секојаш да ја прифатиат одговорност за слободата. Второ, луѓето во државната администрација се намножија многу социјални атеисти, многу корумпирани личности и многу луѓе кои што не се компетентни за функцијата која што ја обавуваат. Таквиот состав на луѓе не можат да донесат правда, не можат да донесат мир, не можат да донесат прифатлива социјална еднаквост во општеството, затоа што прво имаат недоволно познавање за тоа, второ, ориентирани се на личното богатење. Тие ја сватиле функцијата како нивни 5 минути преку кои што ќе обезбедат живот за неколку генерации од својата лоза, од своето семејство. Вие критикувавте и јавната администрација, начинот на кој што е организирана. Се сеќавате еве и низ процесите после распаѓањето на поранешната држава. Македонија често беше споредувана со Словенија и според големината на територијата и според бројот на населението. Зошто не стана ефикасна како една Словенија, например? Затоа што вкупното ниво на образование на населението не е како и словенечкото. Затоа што Македонија немала еднакво квалитетни политички гарнитури како и словенечките. Затоа што притисокот на јавноста врз политичките гарнитури да работат во интерес на граѓаните не е доволен. Затоа што поголемиот дел од луѓето веднаш стануваат конформисти. Наместо да се борат против злото, тие се солидаризираат. Вие имате постојано сврстување, групирање на луѓето за ВМРО ДПМН или за СДСМ или за ДУИ. Тие три партии се во овие 30 години, двете по 15 години, третава ДУИ околу 20 години. И за мнозинството луѓе, корумпираните луѓе од нивната политичка опција, политичка симпатија, не е корупција, туку е само корупција кога се на власт оние другите. Тие не зборуваат за својата корупција. Еве да ви дадам конкретен пример. Може ли некоја партија да се нарече европска, да се нарече прогресивна, ако, например, бира за председател аболициран председател? За едната важи тоа. Во која европска држава би се случило тоа? Второ, може ли една партија да реизбере свој лидер на конгрес со 500 од 505 делегати, со 505
гласови за после објавувањето на сите корептивни афери преку снимениот материјал, оној што беше за прислушкување, од преку кој што претходната гарнитура на Груевски од Македонија направи паноптикум, кој што големото уво, големиот брај, брат, ги прислушкува 20-30 илјади граѓани на Република Македонија. Значи, за луѓето што гласаат за такви луѓе, воопшто не е битно дали нивниот лидер е чесен или не е чесен. Дали е компетентен или не, туку дали нив ќе им дотури некакви синекури од кои што тие ќе живеат подобро, без оглед на тоа дали тоа ќе влие на подобрување на животот на сите. Према тоа, сите тие што постапуваат така, се соучесници. И немаат право да кажат, видете ги тие горе што прават, и нашата ситуација е таква заради тоа што тие така се однесуваат. Пред повеќе од 30 години, вие го одбивте мандатот за формирање на првата македонска влада. Еве, нема да влегуваме во тој политички контекст и причините зашто тоа се случуваше. После толку години, еве, да имате можност, хипотетички речено, иако сега би рекле би одбиле, да ја водите оваа држава, што би биле клучните промени што би ги направили? Прво, човечкиот материјал. Не може со ваков човечки материјал да се произведе ништо добро за своето општество. Тоа е генерално. Треба да направите селекција на луѓе кои што разбираат што е општество. Што е правда, што е правично, што е праведно. Треба да постигнете состојба во општеството во кое што најголемиот број луѓе ќе констатираат дека односите во општеството се поставени релативно на фер начин. Треба да произведете состојба преку која што луѓето ќе заклучат, ќе донесат заклучок дека се исплати преку личен напор, образовен, работен комплетно, се напредува во животот, а не преку скратените патеки на полтронство, на непотизам, на хронизам и така натаму. Значи, таа состојба, ако не ја постигнете во општеството, вие нема да направите добро општество и општеството нема да има енергија за зголемување на својата продуктивност. Значи, во нашето општество нема дискусија за тоа што е праведно, што е правично, што е фер. Поради ваквото однесување на сите политички гарнитури предходно, кој што прифатија неолибералистичка идеологија, кој што прифатија апашки капитализам и произведуваат апашки капитализам, во Македонија имаме, немаме веќе среден слој. Имаме на врвот на пирамидата не повеќе од 5 до 10% луѓе кои што можат комотно да живеат, кои што поседуваат повеќе од 50% од богатството на Македонија или од доходот и така натаму, повеќе од националното богатство, имате еден огромен дел, кога ја гледате пирамидата, долу е огромно широка и таму се наоѓа најголемиот процент на луѓе кои што не можат да врзат крај со крај. Тоа е неподносливо и затоа треба да се преведат мерки за намалување на нееднаквоста. Намалување на нееднаквоста не може да се постигне ако не се реформира порескиот систем. Ние имаме сега така наречен порески систем кој базира на така наречениот рамен данок. Рамен данок примеруваат само неколку држави во светот и плюс и тој број се намалува. Рамен данок немаат и најнеолибералистичките држави, како што е Америка, например, и сите корифеи на либералната и неолибералната економија, Македонија одбра да имплементира така начин рамен данок, а рамниот данок значи повеќе плаќаат во буџетот сиромашните отколку богатите луѓе. И тој не е рамен данок, тој само номинално се нарекува така, туку тој е регресивен данок.
оти ако ги изведете математиката, кои со какви проценти врз основа на примањата што ги има, ќе математиката јасно ќе покаже дека со повисоки проценти го полнат буџетот посиромашните луѓе. Околу 40% од данокот на додадена вредност се изнесува даночните приходи на државата. Околу 40%. А данокот на додадената вредност го плаќаат со еднаков процент сите граѓани на Република Македонија. И тоа нема врска со даночен систем што би значил побогатите мора да плаќаат повеќе во за јавните потреби или за она што се нарекува цивилизација. Цивилизацијата има цена. Нееднаквоста има цена. За да постигнете повисок степен на цивилизација, треба да плаќате даноци во согласно со економската јачина. За да постигнете повисок степен на еднаквост, по-праведно, по-правично општество, ви треба, после примарната распределба, која води преку цените, пазарот, да имате секундарна распределба, која што ги коригира неправичностите на пазарот. А тоа е даночниот систем. И треба да биде направен во онаа смисла во која што јас говорев. Имаме социјалдемократска партија на власт, која што го применува истото со она што се нарекува десна партија. Тоа е абсурд. И таа треба да го избрише од своето име зборот социјалдемократска партија, затоа што ниту знае што е социјалдемократија, ниту пак ако знае, практикува некаква програма во согласно со социјалдемократските премиси. Господине Гошев, јас ви благодарам што зборувавте за Алџазира. Благодарам, задоволството беше и моје.